Рози. Добар ден. А е ли работа? Ами. Да се качам горе или? Не, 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 јас ќе се симнам долу. Ај. Е, што има? Како што има, чорбаџи, па дојдов за она што се договоривме. Ти ја донесов стоката. Е, сега кажи ми дали ќе ја земеш или не. Еми, ви се, ако најдеш некој поарен купувач од мене, дај му ја нему. Јас сум човек од збор, чорбаџи, со тебе се договорив и тебе ќе ти ја дадам. А тоа дали ќе најдам подобар купувач, тоа сега и не е многу важно. Ова, па да ја свршиме работата, а? Ја, ја, да ја свршиме. Како што се договоривме, треба за стоката да ми дадеш 300 алтани. Колку? 300 алтани. 300 алтани? Е, да, де. Абе, не се договоривме ние така? Ние се договоривме 290 алтани. Грешиш, чорбаџи. Грешиш. Збор даде. Ми, да видиш, робата е многу убава. И немој да бидеш ти за 10 алтани. 290 и ни алтан повеќе. Не е убаво што ми го правиш, чорбаџи. Не е убаво. Збор даде. Туку ме најде во невреме, ми требаат алтаните за друга трговија. Ајде, нека ти биди. Дај 290. Еве, 290 има тука стокмени. Преброи си ги. Не, ти верувам. Само стоката кога ќе ја донесеш? Па, кога сакаш и каде сакаш. Дали сакаш дома или на дуќан? А? Слушај, донеси ја на дуќан. Арно? Ќе дојдам јас, ќе ја видам. А ако е арна, со алал нека ти се паричките. Ама ако не ти ја ставам стоката, ќе ти ја вратам, да знаеш. Без гајле, чорбаџи, стоката е многу убава, многу добра. Аха. Ќе ја видиш. И добре. Ајде. И ајде, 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 ајде. Така нека биде. Ајде. Ајде, здраво. Ајде, ајде, здраво. Е, до кафе не се напија. И да сакаш, немам сол, што ќе ти правам? Го виде? Кого? Ој, што дојде трговецот. Се наконтил, се дотерал, тебе конте се прави. Знаеш што? Ми се блуе кога ќе видам таков човек. Не економист, човек што ги фрла парите за ништо. Луѓето треба да живеат човечки. Не како добици. Ај, мори, па ти, што ти фали тебе? Е, на злато, мори, и на пари спиеш и седиш, ти уште ќе се плачеш. Ох, за плачење сме на живота и ти и јас. Туку од пишаното не се бега, тоа ти е. Што сакаш да кажеш? Што сакаш? Измрзнавме, изгладневме, ете тоа сакам да кажам. А, сакаш да кажеш да ги фрлам јас така парите? Да се грееме, е? Луѓето, ти реков, треба да живеат човечки. Ај ти мене кажи ми зашто ти се парите. Сум ти го кажала ова 100 пати и не е веќе за кажување, ама пак ќе ти кажам. Како овој ли, мори? Како тој. Се завадил куќа да прави. На ова време, нека само нека прави. Скоро ќе го даде валиментото. О, ќе му купам се. Знаеш каков ќе станам? Почорбаџија и од паша. Е, оддалеку кога ќе ме види, метани ќе ми прави. Ако вака не сум јас облечен, суреден, мислам. А зашто ти се парите, те прашам? За живот, за живеење. Измрзнавме, изгладневме. Не даваш Да навалам оган, не даваш свеќа ноќе да запалам. Не, не ја палам, не плаши се. Не даваш да се облечеме, да се згрееме, да се најадеме. Слушај, абе, јас те слушам. Зошто ние да не живееме како луѓе, како што рекол Господ да се живее? Абе, доста, бе. Мислам, те слушам, треба така да те вркнам една преку носот. Абе, ти ме учиш тука мене на економија, бре, на недомаќинлук? На што личи, бе, ова? Јас растури куќа сум. Растури куќа си, бе, ти. Растури куќа сум јас. Слушај, абе, ај што касмет имав јас со тебе, што не си најдов некоја убава економист жена, домаќинка жена, салам. А не вака, растури куќа. Ајде, и што нема некој човек тука, така домаќин, збирач, шпараџија како мене, муабет со него да си чинам. Што чува за старост, нели? Да, де, ништо не јади сега, само за старост треба да чува. Ама ако остане жив. Што рече? Ништо. Има еден таков, има. Каков? Таков домаќин како тебе, голем домаќин бил. Ама Економист? Економист, ама не е од тука, од друго село е. А, што ми е друго село, ишто ми кажува. Нема да одам јас таму да си ги абам чевлите, да одам дури до таму. Ма не оди, кој ти рекол да одиш? Јас не ти реков да одиш, не оди. Па од кај знаеш ти за тој човек? Од кај знам? Ја видов жена му. Кога бев да купувам алишта на старо. Ме виде и таа мене, и ме виде најбербат од сите облечена и си рече: „Ова сигурно ќе е та.“ Чула за тебе. И за мене чула? Чула дека си голем домаќин. И така. И мажот ти бил домаќин, ама таа вели поголем домаќин и од твојот, сигурно. Од мене поголем? Така рече. И не сум чул да постои поголем економист од мене. И јас не сум. Домаќин. Слушај, дај ми ги чевлите, јас веднаш ќе тргнам на пат да го видам тој човек. Белки нешто ќе научам од него. А, може многу арчиме ние па да научиме. Па може, а? Арчењето крај му нема кај тебе. Кај? Ова требаше да го пиеш три дни, си го испила. За колку? За два? Еми, еден. Е. Ден треба фазла. На. Камо да ги... Е. Полека, мори, полека. Па дупка има. А, ќе ја скокаш дупката. Види ја. Абе, овие чевли ќе ми даеш да ги абам. Овие се џидит нови, бе. Овие ми се за празник. За Велигден ги чуваш. А, така дај ми ги оние што ми се за ката ден. Тие, е, така тие, обесените. Слушај. Тие. Ево, ајде да мислиш дека јас и овие ќе ги носам сега. Овие, една од едно село купена, друга од друго село. На Телјал ги купував, знаеш. Па знам. Слушај, ама во овие има уште носење, носење, носење. Знаеш што ќе направам јас? Да не си ги изабам јас чевлите, ќе си ги носам вака преку рамо. А. Ќе си одам бос, ќе си поодувам чат пат. Оди, ако не ми студи. Ајде, од време на време кога ќе седнам да си се отпочинам, може да си ги обуем, знаеш, да ми се стоплат нозете. Оди, далеко е, ако одиш, оди, 3 сати одење има до таму. Слушај, знам, ќе ни сам веднаш, ама ти да не си палела свеќа, оти ми е бележана. А, така. Ова, а, ова си го испила, нека стои така празно. Слушај, и јадење да не ваќаш. Малку перис, виж колкава си. Сум го заклучил јас тамо јадењето, клучот во џебот си го чувам. А и огнот да не го палиш. Броени ми се дрвја. Ќе одиш. Ќе кинесам сега само да ти кажам овие, и дрвјата ми се броени. Се знам. Економија да правиш, за старост да се најди. Се на ум си знам, ајде. Ајде. Што ме гледаш, што се клештиш, мо? Бе, те гледам вака, па си викам, абе, човеков мора да има мака, ми тој решил да проси, а? Кој? Само, слушај, да ти кажам. Од оваа куќа немој да просиш. Тука на просјаци ништо не даваат. И не треба да даваат, мори. А? Не се улови, бе. Тие да шпарат, економија да си прават, а потоа да го фрлат тоа на ојлевци, дојлевци. Абре, абе, каков просјак си ти ако мислиш така дека не треба да даваат ти на овој, ти на оној, ти. Па каков просјак си ти? Кој е просјак, мори? Па ти. Очи да просиш. Ајде, мори, јас ниту сум барал од некого нешто во животта своја, ниту давам. А, значи така? Абре, абре, да не си ти како оној онде, а? Значи и ти си чорбаџија, и леле. Тргнал скржавец од кај другиот скржавец. А овој скржав, скржав, скржав. Каскатија. Го погоди зборот, де леле. Домаќин, мори, се вели. Каскатија. Поголем каскатија ниту имало, ниту ќе има од вас двајца, да знаеш. Хеј, зар еден малку беше мајтап да си правиме со него, та сега двајца ни требаат. Еве, сега ќе одам на сред село, да знаеш, и ќе кажам дека нашиот каскатија си нашол другар, друг каскатија, да знаеш. А јас мислев дека само еден е. Ајде, туку дроби ладна попара, мори. Ајде, ој си таму. Ајде, нога пред нога. Кој е? Јас сум, пријателе. Кој си ти, бе, пријателче? Јас сум. А? Шо направи, бе, пријателе, бре? Абе, вратата ми ја искрши, бе, пријателе. Ахо, пријателе, ништо. Како ништо? Јас сум ти еден пријател твој од другото село, домаќин човек, економист, А? шпараџија. И немам таков кај мене во селото домаќин спроти мене, муабет да си чинам, да си направам, сите се расипикуќи. И жената ми рече за тебе дека во ова село имало таков човек како мене. Па решив да дојдам, да те видам и муабет да си скршам со тебе. Чунки си бил поголем домаќин од мене, ќе научам, си велам, нешто. Стварно, бе, пријателе, значи ти си тој. И јас имам чуено за тебе. Да, само не можев да дојдам. Многу пати чинев така, викам, ајде одам да го видам пријателот, па си велам да отопли малце, та да можем да одам бос, да не јарчам пинци, бе. Еми, јас така. Јас дојдов, ајак, ајак, полека, полека, нога пред нога, по некое време ги носев кондурите на рамо, си одев бос. Да не си ги потрошам. Така треба. Кога ќе седнев да се одморам, си ги обував, колку за да ги стоплам нозете. Да не се арчат. Да, така, да не се арчат. Пријателе. Е, па, пријателе, бе, абе, ти си бил многу поголем економист од мене. Браво, браво, браво. Ти ја гледам оваа вратата, партал. Батал. Како, бре, партал? Така. Ти ми ја скрши вратата сега. Ако де, вратата си беше уба и убаво си стоеше. Јас одозгора си рипам. Не отвораш. Е, па не отворам. Е, пријателе, ама ти да не се секираш. Јас ќе ти дам еден ментеш за оваа врата. Каков ментеш? Оти ментешот ти се откачи. Најдов еден ментеш на буниште. Ќе ти го продам за ефтини пари. Слушај, да ти кажам, пријателе. Ти ментешот мене ќе ми го даеш без пари. Така да знаеш. Оти ти ми го скрши. Браво, бе. И да се слуша за тебе глас дека си голем економист, абе, навистина си бил поголем економист и шпараџија и од вујко ми Лазар Бараков од Мокрино. Него не го познавам. Ау, поголем шпараџија тој и од тебе и од мене. Ајде, само на воздух живее. Леб не јаде. Аман, бе. Чај не пие, мрсен му бил. Аман, бе, пријателе, ила да ми кажеш за него, белки ќе научам нешто. Е, од него може да научиме. Е, полека на скали, бе, на скали. Пријателе. Ајде. Е, преку една да не се арчат многу. Браво, пријателе. Ти си бил поголем економист. Скалите ти се побатал од моите. Преку една. Преку една? А, така. Хо-хо-хо, да не се арчат пријателе, пријателе. Ова да може човек да го прелета и овие што ги имаш да не ги изарчиш. Дај, така. Вати ме за раката. А, така бе. Охо. Ти дај Господ крила. Охо. Може ќе летниме еден ден. Охо. Охо. Ај. Пријателе. Ај. Ајде. Повели, пријател. Седни. Сполајте. Сполајте. О, полека, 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 полека. Оти така, полека, бе, пријателе. Абе, пријателе, што ти кажам? Каква среќа имаш, најчурук столче. На тебе ти се падна, ама, а, слушај, јас го потпрев. Не дери гајле, ќе Е, оти не го дуздиш, салам така. Како бе, пријателе? Шајки да арчам сега? Па не оди. Браво! Е, домаќин голем си. Економист е. А, јас тоа го видов уште по скалите кога се качував. Ајде. Побатал ти се од моите. Гледаш? Е, душа ќе испуштев од страв додека се качував да не паднам. Велам да може да прелетам. Ај, е! А и жената, пријателе, и жената ти е побатал од мојата. Потпри го. Арне, арне, арне. А, браво. Види да ти кажам право, пријателе. Домаќин лак. Ето, така. Така се берат пари, пријателе. Јас овие алишта се на старо си купувам. А, да, е, така. Иш да не, иш да не, 10 години. Ете, ти издржат. А и после може да и носиш. А, старо си е старо. А, браво! Економист голем си бил. Е, па, пријателе, така се води трговија. Браво, браво. Да ја приготвам свеќава за вечер нешто да Оти, Мари? Сготвам. Е, како оти? Полека, за вечер. Еми, до вечер, кола е работа, вечер и месечина ќе излезе. А, така. И, иш да не, иш да не, тука се гледа од... Да, не. Ќе светни малку месечината. А, да. Ајде, не прај арч. Со години човек не е ни влегол во куќава, ред е. Ама не, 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 домаќинки, не, слушај. Јас Нешто да направив. Не, не, не треба. Јас си носам лепче троа, а и солца си имам. Од бакало си ја земам. Пари не дам, му ја побарувам Тики туку така, туку за да... Шо бе, пријателе? Сол. Леп и сол јадиш. Да, де. Леле. Ми јас само леп и вода. Нема, пријател. Сол, не? Не, ами тој е арч, бе, пријателе. Како? Не бива, не одат тие работи така. Браво, голем економист си. Голем. Поголем од мене. Е, така, пријателе. Јас се со акал. Ова чини, ова не чини. Тука и се собира. Ја да припремам едно чергиче за спиење за вечера. Чергиче? Да, е, тука да си прилегнеме. Е, оти чергиче, море, жено, а, не, не треба сега, чергиче ќе постелува. Браво, пријателе. Ми ќе се свиткаме тука така. Таков те сакам, Топло. Домаќин да си, економист. Слушај, јас да ти кажам и мојата жена така. А. Черга сака да постели. Цел живот ја учам, ја учам, ја учам, ама ука не фаќа. Черга. Ајде, де, не научила. Ајде, стално ја гледам жена му, ја среќавам кај оние на старо што продаваа, де. Аха. А, што сакаш па ти? А ти да не сакаш, мори, кај златарот да одиш, а? Седи и молчи. Така. А, браво. Ајде, трошок. Не, не, арч не треба да се прави. Не треба, брат, абе, муабетот не треба да го арчиш туку така, што се вели. Јарно си велиш. Ај сега си поседиме вака со рацете и да се погледаме малку, вели, во очите. Тука арч нема. Арч нема. Ај, така. Може и да си дишиме? Е. Полека, полека, домаќинка, аман. Ами лозницата ќе ја исушиш да му се не види. Ајде. Е, па, полека. Полека на скалите сега. Пријателе, многу ми беше мило што дојде, да ти кажам. Пријателе, мене ќе ми биде уште помило ти да ми дојдеш дома. Аха. Да ми го видиш домаќинлако. Ќе видам. Е, муабет троа да си чиниме и да се гледаме пак во очите, бели. Е, таков те сакам, бре. Полека, полека. Да. Ај. Ај. И поздравија многу домаќинката. А, сполај ти, домаќинке. Ај. Ќе ја поздравам. Ај, со здравје. Ај, со здравје, с Богом, пријател. И троа пособлекувај ги опинците, да не сториш арч, разбираш? Арно велиш, арно, попат. Ај. Шорбаџике, од каде да почнеме? Ме прашува од каде да почне. Од кај сакаш почни, кај сакаш заврши, се поред. Ајде, бре. Поред, поред. Ајде, удри. Така. Така. Подолу, подолу. Е, така. И овде, овде на средината. Е, така, удри, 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 удри. Лили, кејф ми е на душава. Уште! Добар ден. Добар ден, добри луѓе. Шо е оваа работа? Вакво нешто досега не сум видел. Остајте, остајте, чекајте малку. Кој си ти? Јас? Аха. Јас сум од друго село. Па дојдов, ја барам куќата на еден мој пријател, ама во селово таква куќа не гледам. Чекај, чекај, чекај. Е? Као што те гледам вака дотеран, ти ќе си пријателот на мојот маж. Него го бараш, се. Е, не е тука. Оти не е тука, о? Умре. Умре. Си умре. Леле, лесна му земја. О? Тешка да му е секоја педа над глава. Оти така мори домаќин. Е, ова е неговиот гроб, го гледаш. Овој гроб што го тепаат, тука лежи. Аман мори. Знаеш оти? Оти. Оти беше милиондера, живееше како чергарин, ете затоа. Оти живеев на вода, а капка вода не ми даваше, ете затоа. Оти ме измачи. А куќата знаеш зошто не си можел да ја најдеш? А? Оти ја нема. Таква батал куќа во селото веќе нема. Нова си направи. Нова? Нова. Леле, од тоа умрел сиромашкиот. Не, не, не. Беше умрен кој ја направи. А, ако беше жив, ќе направев јас куќа. А знаеш ти, ти веќе да не ми доаѓаш. Оти? Оти од таков како тебе душата ми излезе. Еден таков на живота ме избачи. Е, сега ќе поживеам малку. Уште ли, чорбаџике? Удрете, не прашувајте. Удри! И овде. А, така. Гледај. Добар ден. А, за кого како? Тука е, дојди. Ајде. Добар ден. Што барате, бре, луѓе, да не сте згрешиле? Ни пратија, еве, фустан. Така. Има, видиш што убав. И има нешто за храна и боја за ваптување, јајца. Јајца, јајца, жено. Сте згрешиле, не. Ама, тука е, тука ни рекоа оваа куќа. Чекај се, јас и ти да се преслушаме убаво. Не згрешиле, жено. Не згрешиле. Сите овие работи се за нас. Не можам да поверувам. А? Ај, со умот да не си се... Не мори, жено. Аре сум јас со умот. Ајде вие растоварете и одете си. Ајде. Ајде, бе. Ајде. Е, ама денес, Каква школа сум научил. Чорбаџија? А? Готово, растоваривме. А, е, па добро, ајде, одете си тогаш. Е, ај со здравје. Ај со здравје. Ај. С Богом, чорбаџија. Е, жено, денес ова школа што го научив, никој пат досега не сум го видел. Оти овој живот еден бил, разбираш? И треба убаво да се проживее. Е, затоа решив од утре да го мениме. Ќе направиме нова куќа и ќе си живееме богато и убаво. Значи, од денеска не си скржавецот Каскатија, а? Види, жено, името може да остане исто. Разбираш? Ама ние ќе си се промениме и ќе си живееме убаво. Е. А.